Нема да има нови рестриктивни мерки. Ова е заклучокот од вчерашната координација на министерот за здравство Венко Филипче со директорите на ковид центрите и претседателот на Комисијата за заразни болести околу епидемиолошката состојба во земјава. Останува на сила само полицискиот час од 22 до 5 часот. Струмичани пак сметаат дека треба да има дополнителни рестриктивни мерки поради зголемениот број на заболени во последните недели. Сѐ повеќе се зголемува бројот на ниво на цела Македонија, бројот на заразени од ковид-19. Да. Дали мислите дека треба да се воведат порестриктивни мерки? Мислиме со ти поручик од 19 часот обавезно да затворат. До сабајле, до 5. Да, секако дека треба некои порестриктивни мерки, бидејќи факт е дека овие не помагат од 22 до 05. Мислам дека ќе треба уште некоја мерка. Па би требало. Би требало да се преземат мерки, пошто болката е навистина страшна. Треба сите да се пазиме и тоа е тоа. Тоа е до граѓаните, што и да се воведе, душо, сѐ е некако, не знам. Најмногу си зависи од нас луѓето. Доколку ние, макар и да нема, самите да си почитуваме, тоа е најдобро. Ама ние не почитуваме. Барем некак што гледам јас. Македонија во моментов се наоѓа во третиот бран на пандемијата. Секојдневно се бележат висок број на починати, како и на заразени лица со ковид-19. Според надлежните, иако се наоѓаме во пикот, нема потреба од воведување на нови мерки, бидејќи вирусот е раширен и истите не би дале ефект.